Вандалски чин утринава го потресе Штип. Искршени се фотографиите на петмината штипјани кои животот го загубија во трагедијата во дискотеката Пулс во Кочани. Сликите кои беа поставени на плоштадот Слобода како дел од спомен обележје во чест на петмината починати штипјани, денес најдени со искршени стакла, искривени рамки и уништени ликови. Граѓаните од утринава со неверување и огорченост за стореното. За нив ова не е само материјална штета, туку длабока навреда и болка. Ово нема никаква смисла што се прави. Тоа се млади деца, наши деца, како може тоа да се направи? Тоа кој може да го прави? Превише нема потреба од тоа. Значи, тоа е толку не културно, не знам како да кажам. Превише. И нема никад да стивне таа болка. Сепак за родителите најболното нешто. Па и тоа нема што и смета. Не и смета ништо. Тоа е Македонче. Ами не, и да стоят и една година и две, джабе. Децата загинаа, умреа, треба да го решат питањето. Кој е за затвор, за затвор нека си отиде, но кој е, не, да се види кој е кривец. Фотографиите на Дамјан Таневски, Филип Ивановски, Филип Стевановски, Александар Коларов и Александар Ефремов по злосторот се отстранети од страна на нивните семејства. Инаку животите на петмината штипјани згаснаа на 16 март во дискотеката Пулс во Кочани, заедно со уште 57 лица. Во истиот дури 200 беа повредени.